Илустрациите кои им беа поделени на првооделенците во Скопското училиште Свети Кирил и Методи, а на кои беа прикажани двајца мажи и дете, и две жени кои се држат за рака, сепак се прикасна истополови бракови. Иако директорката на училиштето Сонја Кирковска тврдеше дека се работи за татко со синови и мајка и керка, Комисијата за заштита на децата објави дека оригиналната верзија која децата ја добиле од наставничката како работна задача да напишат рецепт за среќно семејство, всушност е изведок од австралиска веб страница од делот за ЛГБТ среќни семејства. Со своите лаги и манипулации се обиде да ја прикрие ЛГБТ и пропагандата што се врши на првооделенци. Бараме веднаш да си поднесе оставка и да ги напушти образовните институции како не соодветна и лош пример за децата. Бараме од родителите да ги повлечат лажните изјави и да се извинат на коалицијата за подпомагање на хајката против неа. Се вели во реакцијата на коалицијата. Канал 5 стапи во телефонски контакт со секретарот на училиштето, кој побара прашањата до директорката Сонја Кирковска да ги пратиме по имејл. Иако побаравме ни за одговори, не добивме став зошто по бурните реакции на јавноста директорката тврдеше дека илустрацијата е извадена од контекст и уверуваше дека се работи за илустрација од еднородителско и згрижувачко семејство. Се обидовме и лично да разговараме со Кирковска со претходна најава кај службите, но освен што одби, нареди и да го напуштиме дворот на училиштето. Директорката забранува да снимате во училишниот двор. Ова не го соопштија службите во основното училиште Свети Кирил и Методи во Центар. Кирковска имала цел ден со станоци и немала време лично да не прими и да одговори на нашите прашања. Од просветниот инспекторат за Канал 5 вела дека по реакциите во јавноста извршиле надзор за овој случај. Од надзорот е сочинет записник и заради можност од различно толкување на илустрација од било кои субјекти, инспекторатот укажува на директорот на училиштето на проверка и водење на поголема грижа при изборот на илустрации кои се користат за работа со учениците. Од Министерството за образование претходно појаснија дека ваквите наставни листови не се дел од програмата за учениците, туку наставниците индивидуално одлучуваат за содржините кои им ги делат како задачи на децата.